Добар ден, драги ученици, вие сте во Е-училница и следите француски јазик за 9 оделение. Јас сум Елизабета Трпковска и предавам француски во основното училиште Гоце Делчев во Неготина. Денес ќе се запознаеме со неколку главни градови во Европа, истите ќе ги споредуваме според придавка или според именка. Во јазикот тоа се нарекува компаратив. Најпрво ќе погледнеме мапата на Европа со неколку главни градови. Вуала. Капитал en Europe. Сите црни точки што ги гледате на оваа мапа се главни градови во државите во Европа. Дека се многу, јас за вас одбрав само неколку. Пари, la capitale de la France. Madrid, la capitale de l'Espagne. Londres, la capitale du Royaume-Uni. Berlin, la capitale de l'Allemagne. Oslo, la capitale de la Norvège. Rome, la capitale de l'Italie. Et notre capitale, Skopje. Пред да работиме компарација, сакам да ви прикажам едно кратко видео каде што може да ги проследите личните карти на овие главни градови или les cartes d'identité des villes, затоа што и градовите имаат лични карти. Да погледнеме заедно. Paris, la capitale de la France. Првиот податок ви е суперфиси, површина. Madrid, la capitale de l'Espagne. Population e население. Londres, la capitale du Royaume-Uni. Densité е густина. Колку жители живеат на километар квадратен. Berlin, la capitale de l'Allemagne. Taux de chômage или степен на невработеност. Rome, la capitale de l'Italie. Température moyenne е средна температура. Oslo, la capitale de la Norvège. Се надевам дека ви се допадна краткото видео за градовите, меѓутоа за да може да ги работиме споредбите, треба да се подсетиме на некои мерни единици, кратенки или знаци. Si on parle de la surface, за површина кога зборуваме, овој знак најчесто го користиме. Метра каре или километра каре, километри квадратни. Го видовте во видеото и овој знак. Ектар,
хектари. Ако изразуваме температура, или si on exprime la température, го користиме овој знак, дегре. Во нашиот случај 7 дегре. Некои вредности беа представени и со ова знакче. Pourcent или процент. Податоците во видеото да ги ставиме во табела и да ги споредиме. Ќе ги споредуваме со придавка voilà les adjectifs. Moi j'ai choisi visiter, посетен, според бројот на туристи што дошле во градот, peuplé, населен, или froid, студен, froid, во женски род. Еве ги градовите: Пари, Мадрид, Лондра, Берлин, Ром, Осло. Ако погледнеме според бројот на туристи, à Paris, il y a environ 32 millions de touristes chaque année. Гледате, и со црвено, со знакчето нагоре, покажува дека во Париз има најмногу туристи во тек на годината. À Madrid, il y a 5 millions de touristes chaque année. Во Мадрид, 5 милиона туристи. Што значи дека Мадрид, доколку го споредиме со било кој град, ќе има помалку жители, помалку посетители. Рим и Осло имаат ист број на посетители, тоест на туристи. 7 милиони туристи. И двата града се еднакви. Да погледнеме како тоа изгледа во реченици со споредба, со компарација. Например, Париз го споредуваме со Лондон. Во Париз il y a 32 милиони de touristes, а Лондра il y a 17 милиони de touristes. Затоа Париз е попосетен отколку Лондон. Тоа како ќе изгледа, Пари е плю визите ка Лондра. Првиот степен на компарација, кога истакнуваме поголема вредност. Потоа сакаме да кажеме, например, споредуваме Берлин со Париз, voilà Берлин, voilà Пари. Гледаме Париз, знаеме веќе колку туристи има. Во Берлин има, а Берлин или 11 милиони de туристи. Значи Берлин е помалку посетен отколку Париз. Вториот степен на компарација би звучал Берлин е moins visité que Paris. Овие два града, Рим и Осло, Ром и Осло, според табелата имат ист број на посетители. Ром е aussi visité qu'Осло. Рим е исто толку посетен колку што е посетен Осло. И еве ни ги трите степени на споредба со придавка. Ако ја земеме придавката froid, froid, не ви кажав дека градовите се женски род, значи придавките ќе бидат ставени во женски род кога споредувате градови. Во однос на тоа, најголема вредност на придавката студен покажува Осло, затоа што Осло е постуден од било кој град. Можеме да кажеме дека Осло е постуден од Берлин. Осло е плю froid que Берлин. Додека Рим е помалку студен од Лондон, например. Ке кажеме, Ром е moins froid que Лондра. Ова сега што го работиме се вика компаратив де калите или компаратив по квалитет. Кога нештата ги споредуваме според придавката или според особината што ја покажуваат. И постојат три степени. Кога сакаме да го истакнеме нештото што има поголема вредност, во случајот смајлито А во однос на смајлито Б. Ке кажеме реченица А е плю grand que Б. Сме истакнале поголемата вредност. Во вториот степен на компарација ја истакнуваме помалата вредност, со зборот помалку. Например, смајлито Б е помало, тоест не толку големо колку смајлито А. Б е moins grand que А. Б е помалку големо отколку А. Ви кажувам буквално за да може полесно да ги сватите овие степени на споредба. И третиот степен на споредба, еве сме истакнале помалата вредност.
Третиот степен на споредба е кога две нешта што ги мериме се еднакви, тоест имаат иста вредност. Смајлито А е исто големо колку смајлито Б. Во реченица тоа изгледа вака. А е aussi grand que Б. Да се подсетиме и да примениме компарацијата со придавки во однос на градовите што сега ги работиме. Придавката полюе, јас ја одбирам. Мериме два града. Едниот е Мадрид, другиот е Берлин. Во видеото видовте, а Мадрид il y a 250 000 hectares d'espace vert. À Berlin, il y a 6400 hectares d'espace vert. Ако вака ги погледнеме двата града и по оваа логика, во Мадрид има повеќе зелени површини, во Берлин има помалку зелени површини. Затоа, реченицата треба да биде дека Мадрид е помалку загаден отколку Берлин, како ќе звучи на француски. Мадрид е moins pollué que Berlin. Peuplé, населен. Пари е Осло. Донсите е густина. Колку жители живеат на километар квадратен. Гледате, а Пари il y en a beaucoup. Во Париз живеат многу жители. Во Осло живеат помалку жители. Реченицата во компарација би звучала дека Париз е понаселен отколку Осло. На француски, Пари е plus peuplé qu'Oslо. Третата придавка во однос на градот што ја одбирам е космополит. Или, il y a combien d'étrangers qui habitent à Londres? Колку странци живеат во Лондон? Не само што живеат, туку работат. За еден град да биде космополитски, значи дека прифаќа, тој е отворен и во него живеат секакви луѓе, разно население. Според процентите, à Londres, il y a 20% d'étrangers. А Рома се пареј, 20%. Овие, како ќе звучи реченицата, Лондон е исто толку космополитски град колку Рим. Лондра е aussi космополит que Рома. Сето ова што го правевме со придавка и на вас ви е познато од минатата година, треба да го направиме и со именка. Како тоа се прави? Еве ги трите степена на споредба. Да почнеме од плю. Кога споредуваме, тоест укажуваме на некоја поголема вредност. Плю ќе остане. Меѓутоа сега ќе вметнеме тука еден предлог Д пред именката. Плю, Д, па именката и К. Повеќе од. Муа. Кога сакаме да истакнеме некоја помала вредност? Со помалку. Муа, Д, именката па К. И како што гледате, оси веќе нема да ни треба. Него ќе го замениме со некој друго зборче. Со отон. Наместо оси, кога степенуваме со именки, ќе го употребуваме зборот отон. Исто толку колку. Отон, Д, па именката, па К. Да пробаме да ги споредиме Лондон и Париз со именката суперфиси. Еве табелата. Според оваа табела гледаме дека Лондон се протега на поголема површина, а Париз на помала површина. Тоест поголемата вредност е Лондон. И сакаме да речеме Лондон има повеќе површина отколку Париз. Лондра a plus de superficie que Paris. Во обратен случај ќе истакнеме помалата вредност. И да кажеме дека Париз има помалку површина отколку Лондон. Париж a moins de superficie que Лондра. Доколку двата града имаат иста површина, рековме веќе нема да користиме оси, ќе користиме отон и како тоа изгледа. Например, градот А и градот Б да ги споредиме. La ville A autant de superficie que la ville B. И сме истакнале, тоа е третиот степен, дека овие две вредности се еднакви.
Да го примениме ова или да примениме компарација со именки. Ке ги споредуваме двата града во однос на музеите. À Paris, il y a 206 musées. À Madrid, il y a 142 musées. Значи, Париз има повеќе музеи отколку Мадрид. Мадрид има помалку музеи отколку Париз. Да видиме реченицата на француски. À Madrid, il y a moins de musées qu'à Paris. Во Мадрид има помалку музеи отколку во Париз. Втората именка е chômeur, невработени. Ги споредуваме Берлин и Рим. À Berlin, il y a 4,9% de chômeurs. À Rome, il y a 9,9% de chômeurs. Значи во Рим има повеќе невработени отколку во Берлин. À Rome, il y a plus de chômeurs qu'à Berlin. Habitants. Доколку паметите, Париз и Рим имат изброј на жители. Paris a 2,8 millions d'habitants. Rome aussi. Да ги споредиме двата града според жителите. À Rome, il y a autant d'habitants qu'à Paris. Во Рим има исто толку жители колку во Париз. Се надевам дека ви е јасно како се прави споредба со именка, затоа што веќе претходно имате работено како тоа го правиме со придавки. Јас ви нудам повеќе именки што може да ги употребите за споредба. Сите овие постојат во градовите, например, можете градовите да ги мерите според зелените површини. Les espaces verts. Или според бројот на железнички станици. Les gares. La circulation е сообраќај. Les monuments. Споменици. Или пак многу често сега ги споредуваат градовите според загадувањето, la pollution. Сакаме да кажеме дека во Осло има помалку загадување отколку во Рим. Ке кажеме, а Осло il y a moins de pollution qu'à Rome. Или во Париз има повеќе посетители отколку во Лондон. И така натаму. Сега е на вас ред. Јас за моите податоци се послужив со Википедија за да ги откриам бројките, фактите. Ве советувам да го направите истото и да испитате, тоест да ги проверите податоците за нашиот главен град Скопје. Како тоа ќе го сторите? Ова е личната карта на Скопје. Треба да се запрашате. Quelle est la superficie de la ville? Која е површината на градот? Ке го најдете тој податок на интернет. Combien d'habitants habitent à Skopje? Колку жители живеат во Скопје? Quelle est la densité? Ке го видите тој податок и ке сами откриете дали е густо населен или поретко населен во споредба со другите градови. Quel est le taux de chômage? Кој е степенот на невработени? Тука може да искористите придавка pauvre, riche. Некој град е побогат, некој град е посиромашен. Или température moyenne, за да видите дали Скопје е потопол град од некој друг град или е постуден град. Средната температура. Други факти што може да ги откриете за нашиот град. Combien de touristes visitent la ville? Колку туристи го посетуваат градот chaque année или par an, на годишно ниво. Или combien de musées? Колку музеи има? Или combien de parcs? Колку паркови има? Евентуално можете исто да измерите и во хектари. Јас ви посакувам да го изработите овој проект. Потоа со овие податоци можете сами да си направите реченици за споредба на Скопје со некои од другите главни градови. Bon courage et à la prochaine!